Благодарам, почитуван претседателе. Колега Даскаловски, која е идеологијата на Социјалдемократскиот сојуз и на неговите функционери кои што не го признаваат македонскиот народ, кои што секогаш го навредуваат македонскиот народ? Која е идеологијата на вашиот лидер кој што не ја признава македонската историја и ги сквернави македонските споменици? Нели ова неразумно што го кажувате? Барате оставка од претседателот Иванов, кој што е поддржан од 560.000 гласачи. Цифра која што е сон за Социјалдемократскиот сојуз. Ако сте принципиелен, би побарале отставка и од вашиот лидер и градоначалник на Струмица Зоран Заев. Велите дека снимките биле доказ за криминогените активности на некои функционери, ама заборавате дека вие видовте и снимки и видеа. И чесно и доблесно беше вие, како човек кој што важи за народен пратеник, кој што секогаш го слуша гласот на народот, кој што навистина дели од другите пратеници на Социјалдемократскиот сојуз, да достоите на вашата искреност и борба за правда и да побарате оставка од вашиот лидер. Дури тогаш ќе бевте уште поголем и во очите на струмичани и во очите на членовите на Социјалдемократскиот сојуз. Колега Маријанчо, сакам да ве прашам, дали ја поддржувате оваа деструктивна политика во која што функционерите од Социјалдемократскиот сојуз се претставени како марионети на некои невладини организации, на луѓе кои што се безгласни букви, се со цел да се реализира она сценарио кое што не го поддржува ниту еден граѓанин во Република Македонија? Дали ги поддржувате нивните активности и дали е дел тоа од вашата стратегија и она кое што е план на Социјалдемократскиот сојуз? Ви благодарам. Благодарам.